Пријавени од како раководител на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство на 24 февруари 2009 година до ЗК Пелагонија доставил барање за дополнително одстапување на земјоделско земјиште и со одлука 27.4.2009 година на Министерството била одстапена површина од 10 хектари во Рибарци и 10 хектари во Гнеотино за време трајање од 15 години. Прво пријавениот, искористувајќи својата службена положба и овластување спротивно Законот за земјоделско земјиште и Законот за спречување корупција, во период од 29.9.2009 до 14.11.2014 година, во име на Министерството склучил 5 договори за давање под закуп на земјиште во собственост на државата, на кои во своје име имена останати 2 членови од комисијата со свој подпис се подпишал како закуподавач, а на местото на закупопримач се подпишал во име на сопругата. Со искористување на службената положба ги довел во заблуда службените лица од Министерството и ги однел на друга парцела. Ја внесол во записник за вовет во владение врз основа на предходно изработен елаборат без присуство на геометар. Се подпишала комисијата, а геометарот дополнително го внел подписот. Тука првопријавениот се подпишал во име на закупопримач. Во 2016 година првопријавениот дознава дека Министерството против него има поднесено кривична пријава, отишол во Геодетското биро, го повлекол нивниот примерок и на непознат начин го избришал собствениот подпис како закупопримач за повторно да го врати во бирото. Со сето ова изнесено постои основна сомнение дека пријавениот извршил кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување, фалсификување или уништување на деловни книги и узурпација на недвижности.